Европскиот пат на Македонија е целосно блокиран, а власта нема никаква намера да превземе ништо, изјави Венко Филипче денеска пред новинарите. Што значи тоа? Тоа значи дека нашите граѓани, после децении и децении чекање, сега кога сѐ е многу извесно, кога зголемувањето, проширувањето на Европската Унија станува еден од приоритетите на Европската Унија, Христијан Мицковски и ВМРО-ДПМНЕ одлучуваат сами да го запрат европскиот пат, да им забранат пристап на нашите граѓани на единствениот пазар од 500 милиони луѓе, да го ограничат слободното движење низ европските земји, ги тераат луѓето да вадат бугарски пасоши од егзистенцијални и економски причини. Поради ова и непатриотското владеење на власта, Филипче открива што ќе се случува во мај. Прво, формирање на Скопска иницијатива, тоа е регионална иницијатива, во која што ќе присуствуваат повеќе политички партии од околните земји со кои што правиме заеднички фронт. Прво, за европска интеграција на регионот, второ, борба против корупција и трето, борба против авторитарните режими. Понатаму, наш партиски конгрес, на кој што ги објавуваме постулатите на нашата програма за следните парламентарни избори, кога и да бидат, иако сме сигурни дека ќе бидат предвремени, затоа што криминалната власт, кога ќе секнат парите за нивните тендери, нема да има каде да оди и ќе почнат да бегаат.